starost je mnogo spokojna i preubava. Морав да работам заради децата. Жените во Македонија живеат просечно 77 години или 4 години подолго од мажите. Да кажам, бидејќи јас сум изгледа жената што добива најмногу цвеки. И ке се радувам кога ќе те видам во венчаница. Што е поважно за една жена, дали семејството или кариерата? Блага, климактериум. Како до вистинска одлука за купување дом? Јас шешир многу сакам и многу убаво ти стои. Што вас децата ве научија? Таа често е страст, често е љубов, некогаш е мудрост, а некогаш е отров. Викам, колку е убава, колку ја сака народов, колку е популярна, а таа сака да биде дома со своето дете. Каков период е тоа кога една жена ке влезе во климактериум? Оу, ја не знам што е тоа климактериум. Што не треба да прави жената за да го освои мажот? И готово, ме освоивте, ме купивте, јас сум денеска срекна.